Професионално и активно тренирам веќе 13 години. Започна во Валандо, најпрво со машки клуб, бидејќи немаше девојчиња. Потоа продолжив во Велес, каде што завршив средно училиште, таму играв 4 години во женски фудбалски клуб Борец. Меѓутоа, потоа се здобив со тешка повреда, која што бараше многу упорност, многу труд, многу желба, многу работа за да се вратам повторно на теренот. Сега моментално сум во женски фудбалски клуб Шкендија од Тетово, каде што исто се натпроваруваме во прва лига. Имам настапи за репрезентација у 17, у 19, како и настапи за А репрезентација. А имало од секогаш предрасуди дека фудбалот е машки спорт, меѓутоа јас не се согласувам. Фудбалот е баш спорт за храбри, за упорни, за луѓе кои што не се плашат и мислам дека воопшто не е точно. Така да не се согласувам дека фудбалот е машки спорт. Овдека сум 8 месеци. Да се биде дел од клиника каде што се работи по највисоки светски стандарди, каде што грижата и лекувањето за пациентите е на највисоко ниво, за мене е предизвик. Меѓутоа, добрата организација на време, упорноста и желбата, на крај пак си го наоѓаат своето.